Презентирање на мерките 101, 103 и 302 ќе биде една од главните теми на разговор во рамки на Инфоденот за презентација на можностите и условите за користење на средства од ИПАРД програмата. Инфоден кој во општина Берово ќе се одржи на 6 август оваа година во големата сала за состаноци со почеток во 20 часот. По повод најавата за објавување на јавен повик за доставување на барања за користење на средства од ИПАРД програмата, Секторот за управување со ИПАРД фондовите при Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ќе ги запознае заинтересираните страни за можностите за инвестирање кај земјоделските стопанства во делот на нивното преструктуирање и надградба за постигнување на стандардите на Европската Унија. Исто така, на овој инфоден ќе бидат разгледани можностите за инвестиции за преработка и маркетинг на земјоделските и рибни производи со нивно преструктуирање и надградба за достигнување на стандардите на Европската Унија. Освен ова, ќе се разговара и по мерката 302, која значи диверзификација и развој на руралните економски активности.